Здраво, ова е 144-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е The Trial of the Chicago 7 на Арон Соркин, во кој станува збор за 5-месечното судење на 7 активисти кои се обвинети дека ги предводеле немирите на протестите на Демократската национална конвенција во 1968 година во Чикаго. Студентите кои се составен дел од протестите се предводени од неколку различни струи на активистите, од кои тие од демократското општество ги предводи Томас Хейден, глумен од оскаровецот Еди Редмейн, а струјата на милитантните антивоени јапи бунтовници се предводени од Еби Хофман и Джери Рубин, глумени од одличните Саша Барон Коен и Джереми Стронг, резултирајќи во насилна пресметка со полицијата. Како последица на немирите, овие 7 предводници на протестите се обвинети дека се виновни за ескалирање на немирите од страна на ригидната Никсонова администрација, а обвинение има и Боби Сил од Black Panthers, глумен од Јахја Абдул Мартин II, кој не ни бил инволвиран во инцидентот, кому не му преостанува ништо друго освен да му се противи на строгиот и неправеден судија Џулиус Хофман, глумен од Френк Лангела, кој секојаш за мене ќе биде препознаен како детективот од Брейнскен. Робусниот судија е бескрупулозен и не дозволува фер судење, а како застапник од страна на јавниот правобранител го забележуваме младиот Ричард Шулц, глумен од Џозеф Гордон Левит, кој има потреба да се докаже на професионален план со еден ваков високопрофилен случај, но и тој не може да дојде до своите 5 минути затоа што обвинетите во текот на севкупното дело се обидуваат да се противат на секоја одлука донесена од судијата против нив во овој политички судски процес, како што го карактеризираат ова нивно шиканирање, префрлувајќи ја револуцијата и активизмот од протестите во судницата, согледувајќи дека борбата за правото и слободите треба да се води на повеќе рамништа, за идните генерации да не мораат да го поминуваат истиот трневит пат. Припадниците на овој септет се во постојан судир помеѓу себе, затоа што ја поддржуваат идентичната кауза, меѓутоа водени од сосема поразлични побуди и на дивергентни начини, создавајќи поделени фракции кои не се во нивна полза, затоа што потребно е да соработуваат за достигнување на зацртаната цел, односно нивната слобода. Согледуваат дека се ставени во позиција на маченици, но секој на различен начин се однесува со пркосење на судијата и изјавите во медиумите, додавајќи бензин на општиот хаос во судницата, рушејќи го собствениот углед пред породата, за која дознаваме дека власта и тоа како има намера да ја контролира нивната одлука, откако подметнуваат лажни закани од црните пантери на поротниците, кои се благонаклонети кон обвинетите. Ако оваа звездена актерска екипа не беше доволна за да се обезбеди успешно исполнување на актерските задолженија, тогаш додадени се во 7 Џон Керол Линч, нивен правен застапник ќе биде Марк Риланс, лик за кој е посветен документарецот Уилијам Кунслер Disturbing the Universe и поранешен функционер ќе биде глумен од Майкл Китон. Меѓутоа, кој да биде додаден на оваа опасна актерска екипа, доколку нема добро напишано сценарио, без јасно зададени насоки, ништо не би било како што треба. За действието и диалозите да се безпрекорно впрегнати, се има потрудено писмениот Арон Соркин, кој за разлика од неговите колеги знае како треба да направи повеќе димензионални ликови, па макар и да е епизодно нивното појавување во делото, потоа да ги опреми со интелектуално издржани реплики со духовит хумор, кој блеснува со одличниот тајминг на Барон Коен и неминовно е костурот, односно структурата на неговите дела да биде непробијна. Од A Few Good Men нема напишано Соркин толку издржана процедурална драма. Проблемите кај него доаѓаат во доменот на режирањето, баш поради тоа што се уште нема јасно изграден авторски стил и сензибилитет, без разлика што во борбените редови има искусни филмски работници.
ова е неговото второ режисерско остварување во кариерата, па ако во дебитантскиот Molly's Game се обидуваше да воспостави некаква идиосинкресија со борбата на различните тенденции во потрага по визуелен израз, во неговото второ дело има стекнато поголема самодоверба, создава визуелно поконзистентна творба, подпомогната од страна на кинематограферот Федон Папа Майкл, кој создава ринг во судницата, во која се воспоставува конфликтната ситуација снимена од Алекса со анаморфни леќи. Кога се снима голем дел од филмот во судница, делото предвремено се осудува на потенцијална пропаст и алиенирање на гледачката публика која е предоситена од медиокритетни процедурални драми, меѓутоа Соркин ја демонстрира неговата вештина за раководење со ликовите и диалозите за да го задржи вниманието на секој гледач од првиот до последниот кадар, да ја долови неправедноста на ситуацијата во која се затекнати и да сочувствува со нив. Еден од моите поомилени композитори на денешницата, британецот Даниел Памбертон, чишто разиграни джез композиции ми се поомилени за повторно преслушување, за потребите на овој филм создава и гудачки свити, проследени со пулсирачки ритам, посебно кога се разбрануваат страстите за време на немирите на улицата, кај што добиваат дури и едно построг крешендо, за кои се употребени различни снимки од реалноста со помош на монтажата на Ален Баумгартен, покрај инсценираните секвенции од насобраните статисти. Гласот на одличната Селесте е дополнителен инструмент кој може да се наслушне во неколку од одличните композиции, реминесцентен на вокалниот распон на Вајнхаус, но за потребите на доловување на периодичното одвивање на дејствието, може да наслушнеме и неколку одлични рок-н-рол композиции, исполнети со фјужн до фанк и блуз. Сепак, ова е филм кој ги тематизира обесправените представувања на припадници на контракултурните движења во САД и ја има соодветната музика за да го докаже тоа. Да се задржиме на корпусот на стереотипи со кои се зацрнуваат во јавноста протестантите, кои без разлика дали се хипици, рокери, јапи, дел од црните пантери, битници, односно припадници на која и да е струја од субкултурните текови и движења, неминовно е припишување на недоследните начела за нивното девалоризирање и деградирање, подценувајќи го најпрвин нивниот умствен капацитет, само поради нивната потрага по индивидуален израз, со импулс и императив за издвојување од толпата на едноумие, дистинкција од покорните кои дозволуваат со премолчувањето да преовладува злото со својата хегемонија, наместо со здравиот разум да се спротистават. Дали стана збор за моторџиите од Easy Rider или за тројката од West Memphis во Paradise Lost, лесна мета ќе бидат припадниците на рок-н-рол културата на јавното мнение, иако тие го бараат потребниот механизам за изразување на нивното незадоволство од безизлезната ситуација на перпетуално антагонизирање, само за да може некој пакосен и подол грабач, опортунист во костим, да ја злоупотреби довербата на обичниот народ. Некои неиздржани флоскули треба да бидат надминати, некои бајати гноми да се отстранат од навредливиот приказ за оваа маргинализирана група на интелектуалци, која секојаш ќе биде прогласена за виновникот на туѓото лицемерие. Сакам да подсетам, со денови беа предупредени властите дека ќе се организира бројниот протест за да ја добијат потребната дозвола која властите ја негира, така што доведувањето на несаканите последици од страна на судирот на тепаните протестанти од полицијата која ги криеше значките е логичен след кој води до крвава разрешница. Непокорот од улицата го префрлуваат во судница, кај што постојано се соочени со укази кои ги негираат нивните закономерни права, осудувајќи ги од јавноста, па на нив се остава дали ќе успеат да ја докажат нивната невиност против корумпираниот систем. Од авион ќе забележите дека Соркин милува да пишува и снима биографски филмови, така што и неговото ново дело не е исклучок од востановената практика, при што подготвувањето на филмот од страна на DreamWorks и Paramount за престојните Оскари во наредната година е неминовно. Постоечки е анимозитетот на закоравената академија со предводникот на стриминг сервисите Netflix, кој го дистрибуираше филмот ширум светот, и на нивните стотици милиони корисници им овозможи да погледнат вреден филм, додека се наоѓаат во изолација за време на ковид кризата и нема никакво значење за академиците кои живеат во 20-тиот век оваа практика.
Во идеален свет, без вируси, зарази и пандемии, секако дека филмот треба да биде прикажан на големо платно, тоа е неспорно, меѓутоа заслуга треба да биде припишана таму кај што и е местото, а не само кај големите сенџири на киносалите, кои се во сопствеништво на големите продукцијски филмски куќи. На оваа тематика можете да го погледнете и анимираниот документарен филм Чикаго 10 и играниот Чикаго 8 во 2011 година. Сметам дека Аркин треба да поработи на градењето на диференцијацијата на неговата визуализација помеѓу неговиот стилски израз и тој на неговите колеги, што сега за сега се најслабите елементи во неговата филмографија, но кога се затвора во судници, не може да очекува дека Федон ќе извади магично стапче и ќе направи запамтлив визуелен печат кој нема да може да се игнорира. Филм за една турбулентна периодизација во американското општество, во кое жртвени јагниња се обвинетите протестанти кои го подигнале својот глас против неправдата и војните на естаблишментот. Соркин сними еден Спилберговски филм со вешто напишано сценарио и со одветни актерски изведби. Само погледнете го третманот со кој недостоинствено се врзува Боби Сил во судницата и ќе ви стане јасно дека нешто смрди во правниот систем на САД. Ако се реконтекстуализира филмот, нема да забележиме дека има некој поголем прогрес во однос на корумпираната власт и полициската бруталност денес. Ќе сонуваме за демократија и достоинство, ама никој да не слушне. Ако морам да го еволуирам, тогаш The Trial of the Chicago 7 од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 144-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!